Од овој процес, семејството Ватиќ излезе со чист образ и крената глава. Во нивно име, благодарност до сите институции што стигнаа до правдата. Во мое лично име, респект за судот. Оваа несомнено голема победа на одбраната не ја доживувам како лична победа, ниту како пораз на обвинителството, туку како голема победа на правдата. Респект за претседателката на Советот и за судот во целина. Господине Ватиќ, кратко. Правдата дојде, еве, јас сум Ватиќ, правдата дојде во Македонија. Конкретно за нас правдата е достигната и правдата стига. Еве, сега конечно гледаме дека со оваа новата власт и со овие судења вакви, тотално правдата е достигна за секого кој е праведен. И благодарам. Дали сметате дека е правена целата пресуда? Праведна пресудата за нас. Не контактираме за, за другите не збориме. Не коментираме. Збориме за нас, лично, за нашата фирма и за нашето име и презиме, правдата е достигната. И благодарам на судот и на обвинителството.